По повод Неделата на детето во детската градинка Павлина Велјанова клон 2, денес дечињата од мала и средна група имаа едукативна претстава на тема Уживување на зеленчукот и овошјето. Денес во нашата градинка клон 2, децата твореа и работеа на тема Оживување на овошјето и зеленчукот. Имено овде на оваа активност учествуваа децата од 3 до 6 годинки, односно втора мала, средна и голема група. Големата група преку збор, преку игра, преку песна децата го оживеа овошјето. Средна група конкретно со изработки од свежо овошје и зеленчук изработуваа разни животни, птици и други изработки. И најмалата група од 3 годинки го оживуваа овошјето и зеленчукот на хамер, апликациите ги оживуваа со очиња, уста и така натаму. Целта на ова наша тема, оживување на овошјето и зеленчукот, е на децата, и така ние постојано им зборуваме дека треба да конзумираат многу овошје и зеленчук, бидејќи тие содржат многу витамини и се многу битни за детскиот развој, така да со овое оживување на овошјето и зеленчукот уште повеќе ги стимулираме децата за конзумирање на овие, мислам, производи, односно продукти, овошјето и зеленчукот. До крајот на одбележувањето на Неделата на детето следуваат и други активности, меѓу кои активности на тема Математиката и децата, што ќе се одржи во детската градинка Павлина Велјанова клон 3, и во петок во детската градинка клон 4 ќе се одржат детски игри.